На браната Речани како да не е судено да се изгради, иако 50-тина години се најавува, се утврдуваат термини, рокови, па дури во изминатите години се кажуваше дека за нејзината реализација се обезбедени средства и дека таа е готова работа. Тоа на секое новинарско прашање го ветуваат политичарите. Меѓутоа, реалноста е сосема поинаква, бидејќи години наназад во клисурата на местноста Две Реки, оскудна механизација и мал број работници само чепкаат по нешто, колку да се каже дека нешто се работи и да не се напушти објектот. Кочанци се сеќаваат дека претставници на локалната и централната власт најавуваат изградба на работничка населба, градежна офанзива и брза реализација на браната која требаше да се изгради во рок од само 5 години. Во меѓувреме поминаа не 5, туку двојно повеќе години, а Речани пак е на некој почеток. Од тоа што може да се види на терен, одредена градежна механизација сѐ уште работи на пробивање на патиштата и другите сегменти во функција на изградба на браната. Меѓутоа, штом на терен ги нема политичарите да се пофалат што е направено во последно време и што ќе се направи во тековната година, значи дека во клисурата на Оризарска река не се случува ништо позначајно. Последните информации беа во времето кога се проби одводниот тунел, преку кој со свртување на реката требаше да се овозможи непречена работа за поставување на темелите на браната и извршување на сите пропратни градежни активности. Но идат избори, па можеби некои политичари ќе го постават камен темелникот на телото на браната и ќе ветат дека сега конечно изградбата ќе тргне.